Овие политички структури што владеат во Битола во последните 35 години, СДС, ДПМНЕ, ДУИ и, се разбира, во поново време имаат три пратеници од Поинаку, кои што ништо во моментот немаат направено за Битола. Значи, тие не работат битолчани да имаат повисоки плати, да имаат вработување, не работат да имаат подобар живот. Нив ги интересира, зборуваат едноставно за нешто што дури е смешно, да не речем глупаво. Се борат да вецината во Горниот пазар наводно да биле реновирани и се борат, ѓубрето, ете така, ѓубрето, демек, многу ѓубре имаме во Битола. Абе, како не им е срам? Ние ако немаме, ако не се уништи тој политички криминал, кражбите во општина Битола, ако не се уништи стопанскиот криминал, тоа е спрега и нашите политичари, да речем, градоначалници и некои советници го промовираат тоа, соработуваат со најкриминогени сопственици, поточно компании, кои што, пример, во Битола имаат тендери. Дали тоа се за патишта, дали одржување на електриката, на струјата, дали е за што и да е. За што и да е. Значи, ние мораме тоа да го спречиме.